Министерството за труд и социјална политика и владата на Република Македонија водат постојана криза за опфат на децата во предучилишни установи и во руралните средини. За да цел во повеќе рурални населби во источниот дел од државата се градат детски градинки, се адаптираат простории за оваа намена, а се градат и дневни центри за прифаќање на децата од овие средини. До крајот на минатата година беа поставени камен темелници и започна изградбата на детските градинки во руралните општини Чешиново, Блешево, Карбинци и Оризари. Во општината Виница во текот на минатата година детски градинки добија населените места Трсино и Истибање со капацитет од по 50 деца. Целокупната инвестиција е на Министерството за труд и социјална политика. Министерството за труд и социјална политика изминатиот период интензивно е посветено на зголемување и подобрување на капацитетите во детските градинки широм Република Македонија. Исто така голем фокус имаме и во Источна Македонија. Се градат градинки во општините Чишиново, Облешево, во Карбинци, исто така во Оризари, Кочанско. Се зголемува капацитетот и во општина Делчево во самата градинка и во низа други општини. Практично ова е 10-та градинка која што ја отвараме оваа година, плюс дополнително имаме отворено уште два дневни центри за тоест центри за ран детски развој за децата од предучилишната возраст и има уште 7 објекти кои што се во завршна фаза и набрзо ќе бидат отворени и ќе представуваат нови модерни градинки со што значително интензивно и континуирано се зголемува капацитетот за згрижување на децата од предучилишна возраст во Република Македонија. Инаку во општина Кочани во теки изградбата на детска градинка во населбата Оризари, која ќе биде сместена во просториите на некогашниот дом на културата на приземјето. Во неа ќе бидат опфатени 50 деца од Оризари и Прибачево. И во општина Зрновци, според изјавата на градоначалникот Блаже Станков, се очекува годинава да започне изградбата на детска градинка, која во оваа општина се најавува веќе трета година. Според Станков, половината од средствата за изградба на градинката се веќе обезбедени. Да го кажем и тоа дека во текот на минатата година во источниот дел од државата беа отворени и два центри за ран детски развој, каде што децата неколку часа во денот ќе можат да се дружат, социализираат и се подготвуваат за првиот училишен час.